Мода Свети Николе има одличен изборен резултат за првите шест месеци од годината, потврдуваат од менаџментот. Ама ако се спореди во однос на лани, каде имавме огромна загуба за овој период, тогаш резултатот може да рече дека е добар. Што конкретно значат произведените повеќе од 300.000 конфекциски единици? Па што конкретно значи? Значи дека ќе можат да продолжат уште некој период да опстанат на меѓународниот, на светскиот пазар, затоа што конкуренцијата од далечниот исток е огромна, но ево, тоа дава надеж дека странските брендови сѐ уште не се откажуваат од Балканот. Она што во случајот со Мода е најбитно, дека таа го задржува авторитетот на успешна компанија, која работа има обезбедено и во наредниот период. Па, ние имаме обезбедена работа до крајот на годината и ветување дека идната година ќе имаме работа, но за жал количината на производство идната година, за разлика од оваа година, ќе би има одредено намалување. Добриот резултат Мода го постигнува со постојана работна реорганизација, зголемување на продуктивноста со намален број, но и со добри редовни плати.